Користењето на јавните површини пред угостителските објекти беше точката за која Советот денес воредно се свика, а вчера имаше и заедничка консултативна средба на градоначалникот со угостителите од градот, на кој им беа образложени правата и обврските за користење на дополнителен простор од тротоарите во пресрет на летниот период. Редовната седница на Советот на Општина Виници имаше предлог одлука за нов правилник за користење на јавна површина, меѓутоа со советниците одлучивме да се направи најпрво еден состанок со собствениците на овие локали на гостителите. Се дојде до усогласување на ставовите на двете страни, така да на денешната воредна седница на Советот на Општина Виница едногласно беше усвоен правилникот. Најважно за нас и за мене лично и за советниците е дека во овој правилник е составен дел еден член во кој се вели дека мора да има обезбедено метро и пол пешачка патека, односно безбедноста на пешаците ни е најважна во целата оваа работа. Секој гостителски објект ќе мора да обезбеди метро и пол пред површината кај што користи, остоп на површината, можност пешаците слободно да се движат. Согласно донесената одлука, јавна површина може да се користи само врз основа на одобрение за вршење дејност што го издава градоначалникот на општина Виница, а и поставување на подвижни објекти се врши само врз основа на соодветно одобрение кое го издава општината. А угостителите и јавните површини ќе може да ги користат сезонски за период од 3 до 7 месеци, зашто плаќаат по 10 денари од метар квадратен јавна површина дневно. Инспекцијски надзор над спроведувањето на оваа одлука врши овластениот градежен инспектор. Советниците денес побараа поддршка и од Советот за безбедност во собракеот за воспоставување по квалитетен режим во собракеот на улиците на кои се лоцирани најголем дел од кафичите.